Македонија и годинава е дел од најголемата туристичка берза на светот, што веќе 5 децени се одржува во главниот град на Германија, Берлин. Заедно со уште 10.000 водечки компании, институции, личности од светот туризмот, Македонија се обидува да го продолжи трендот на зголемување на бројот на странски туристи, што во силна конкуренција одбираат Македонија како своја дестинација. Во Берлин можноста за тоа е голема, затоа што овде се присутни не само германски и европски, туку и туроператори од Азија, Далечниот исток и други делови од светот. Директорката на Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот вели дека заедно со петте македонски туристички агенции на Берлинската туристичка берза успеале да создадат услови за продолжување на трендот на зголемување на бројот на странски туристи во Македонија. Се нуди езерскиот туризам, се нуди активен туризам, планинските тури, религиозен туризам и се она што имаме да го понудиме како туристички производ. Интересот е голем за нашите производи, остварени се многу средби со разни туроператори, не само од Германија, туку и други европски туроператори кои што се заинтересирани за Македонија, а ја искористија можноста на Берлинската берза да ги остварат контактите со нашите представници. Странските туроператори, германските граѓани на македонскиот штанд во Берлин најмногу се интересираат за Охрид, но и за состојбата во Македонија. Регионалните и глобалните политички и безбедносни проблеми и проблемот со бегалците веќе права штета на промоцијата на македонскиот туризам. Дел од туристичките работници зборуваат и за последиците со кои се соочува Македонија, но и сите земји на така наречената балканска бегалска рута. Имаме еден пат за интересот во Македонија, не од аспект на тоа што може да понуди Македонија, туку од безбедносен аспект. Не знаеме од која страна се пласира такви информации, но факт е дека не прашуваат дали е навистина толку лошо на границата со соседна Грција и веќе имаме неколку откажувања. Конкретно кај нас 4 веќе договорени тури се откажани. Зависите на канал 5 од најголемиот светски сајм на туризам ITB Берлин, Горан Момировски.